Иницијативниот одбор на фудбалскиот клуб Тетекс на пресконференција информираше за моменталната состојба во која се наоѓа клубот. Подсетија дека благодарение на волјата на играчите и стручниот штаб, клубот успеал да обезбеди обстанок во втората лига. Покажа како треба да се бори за боите на клубот, оставајќи го срцето на терен, истовремено свесни за состојбата во која клубот се наоѓа, извршувајќи ги своите обврски беспрекорно, без никаков надомест или само за патни трошоци. Со ваквото своје поведение, тие ги подигнаа границите на критериумите на човечките квалитети, давајќи пример како човек генерално треба да се однесува во животот. Веруваме дека ваков случај е незабележен на овие простори, може би и пошироко, и затоа уште еднаш фала ви за честа што бевме во ваше друштво во текот на оваа сезона. Убаво е да се подсетиме на моментот кога минатото лето група ентузијасти одлучија да не стојат отстрана, гледајќи како клубот тоне во амбис. Состојбата беше благо речено катастрофална. Значи, имаше нула играчи, нула членови на стручен штаб и нула членови на управа. Со големи напори, не жалејќи време, сили и средства, исклучиво, и да повториме, исклучиво на база на волонтеризам, значи без денар надомест, овозможивме да се постават основните контури на клубот и да се создадат минимални услови за надпреварување во втората лига и секако враќање на клубот во Тетово. Во одборот Упатија повик до сите кои сакаат и можат да помогнат пред се за децата и младинците на фудбалскиот клуб Тетекс, кои заслужуваат подобри услови, бидејќи борбата е, велат, токму за нив. Младите категорија, сите тренери се на младинците тука, на младите, на пионерите, на кадетите, имаат многу тешки услови за работа. Тренираат на стариот градски стадион, каде што навистина условите и не се баш оптимални за таа работа. И тука е мал проблем. Кој да се понуди да го купи Тетекс ќе најде на помош и поддршка на иницијативниот одбор, кој со сите сили се бори за клубот. Во одборот велат дека мора да се најдат стабилни извори за финансирање, за клубот да остане на здрави нозе. Било кој да дојде, ќе ги земе акциите со вредност нула. Значи, ќе едноставно ќе мора да го плати само данокот, што е следово на државата и да ги превземе акциите без никаков надомест. Тоа е погодност за секој што сака да влезе во клубот, што мисли да учествува во финансирањето на клубот. Ова раководство, вакво како што е, се чисти тотални волонтери кои ќе продолжат да му помагаат на тој што ќе дојде да продолжи каде што ние би застанале. Значи, никој од нас нема да се откаже од функцијата да помага на сите тие нови што ќе дојдат. Заради тоа што минатата година бевме два творица од претходното раководство. Сите овие што ги гледате, сега се нови членови кои за една година така се набилдаја на организацијски план, така да можат да водат било кој клуб во Македонија, тоа ви кажувам, без лажна скромност. Значи, во кој клуб да влезат, каде што имаат пари, многу е лесно да се работи. Значи, сите овие што ги гледате на оваа маса се покажаја кога еден клуб се бори во една голема беспарица и си ја исполни целта. Така да на организацијски план, секој што ќе дојде, ќе најде на спремна екипа што ќе помогне максимално. Никој од овдека нема сега да се тргне, ако дојде новиот и да рече до сега е добро, ние можеме да се заминеме. Напротив, ние ќе останеме, се додека тие имаат желба и волја да работат и да ги слушаат нашите совети и помошта што им ја даваме. Играчите велат дека се волни да останат во клубот, но без стабилни финансии можни се преминувања во други екипи. Изминатава сезона и покрај тешките услови играле со голем ентузијазам. После една ваква тешка сезона, во мојата може не толку богата кариера, ова беше една од најтешките сезони, каде што без финансии успеавме некако да спасиме клубот, но без финансиски средства не верувам дека ќе се повтори една ваква сезона. Пред се треба да се обезбедат финанси за да може клубот да екзистира, бидејќи имаме доста млади таленти што се викаат клубот, но мора да бидат допунети со
услови за работа, како и некој поискусен играч кој ќе ги води. А знаеме дека поискусните играчи доаѓаат од Скопје, кои треба да се обезбеди превоз, минимална плата, која, за жал, оваа полусезона, пролетната, и текако изостануваше. Така да, играчкиот кадар ќе зависи исклучиво од финансиите кои ќе можат управата да ги обезбеди. Дали Тетек ќе го задржи играчкиот кадар ако остане истата финансиска состава? Па, ако... Како е расположението кај играчите? Па, играчите се виде на сите утакмици дека гинеа, дури некои играја и повредени за клубот, да има за овие млади играчи да имаат екзистенција, бидејќи ние постарите може би пред залез да кариерата, борбата беше се за нив, за младите деца од клубот да имаат екзистенција понатаму. Во одборот велат дека засега им е важно што Тетек се врати на Тетово и опстана во втората лига, но без помош не гледаат светла иднина за клубот.